Општина Кочани ги повикува правните и физички лица, даночни обврзници по основ на данок на имот и комунални такси да си ги платат за останатите, а доспеани даночни обврски. За неплатени обврски за комунална такса во 2022 година Општина Кочани има законска обврска да ги блокира сметките. Поради неподмирен даночен долг, обврзниците ќе бидат изложени на трошоци за пресилна наплата, а каматата сметена во износ од 0,01% од главниот долг за секој ден за доснување.